Академик Лјупчо Коцарев, добитник на наградата Свети Климент Охридски патрон на Охрид за 2021. Трите повелби беа доделени на активистката за права на лицата со ретки болести Гордана Лолеска, на Сдруженијето Екофап и постхумно на туристичкиот и културен работник прерано починатиот Мишо Јузмески. Лични асистенти во домашни услови од 2022 година, најавени дополнителни образовни стипендии за лицата со попреченост. Лицата со попреченост во Сруга со јасна порака дека секогаш може да се успее со упорност и решителност. Работам за да можам да создадам нови работни вештини. Со каква и попреченост да сме, можеме во све да успееме. Рамис Мерко, избран за председател на новиот состав на Советот за развој на Југозападниот Плански регион, очекува континуитет во регионалниот развој. Времето утре променливо облачно со температура во интервал од 6 до 11 степени. Следете една минута вести на Охрид Нјуз.